Ирена, изминативе ноќи се спиеше многу тешко. Колкава беше температурата? Па изминативе ноќи навистина имавме висок минимум, со што на повеќе места температурата се движеше околу 20-тина степени, зборувам, значи, во оние ноќни и рани утрински часови. Овој топол тембрањ ќе ни потрае и викендов, што значи и викендов се наоѓаме сѐ уште во онаа портокалова фаза за опасност од висока температура, па следнава ноќ ќе биде исто тешка за спиење и во текот на следниве, би рекла, ден-два, во текот на ноќните часови, минимумот нема да се спушти на повеќе места под 20 степени. Да, меѓутоа, дали можеби некое освежување не очекува во наредните денови, што ќе се случува, бидејќи е неиздржливо вака? Па веќе од понеделник очекуваме благо намалување кај дневната температура, така што веќе кон средината од следната работна недела ќе имаме нешто поподнослива дневна температура, за некои 5, можеби намести до 10 степени пониска температура во споредба со денешната, но ќе имаме и појава на локална нестабилност, со што овие процеси очекуваме во делови од земјава да бидат и нешто поинтензивни во форма на невреме, така што ете сепак добра информација што не очекува мало освежување, конечно, после, би рекла, два топлодни брана едно по друго. Ти благодарам.